Убаво утро на плоштадот во Штип, каде што уште поубава слика даваат студентите на Факултетот за медицински науки од насоката општа медицина, кој што со својата организација, студентска организација, формирана оваа година, се вклучуваат и во хуманитарна акција, всушност во две хуманитарни акции, едната мерење на притисок на граѓаните и шеќер во крвта, другата помош на малата Симона Хаџи Тошев. Разговараме со Симона Илиска, претседател на СОМА, студентска организација, односно студентски организирана медицинска асоциација. Симона, Дијана, се извинувам, кој е мотивот за организирање на една ваква акција денеска? Значи, првично акцијата ја организиравме од научно-истражувачки аспект, а второ нормално и донирање за малата Симона која боледува од страшна болест. Воедно ние денеска од рано наутро имаме план да анкетираме голема бројка на луѓе, се со цел да подоцна поставиме студија. Бидејќи 2 години уназад студентите на медицина формираат вакви акции, на кои се мерат истите работи, крвен притисок, шеќер, и сето тоа ќе оди во една студија која подоцна ќе биде публикувана. Значи, и истражувачки карактер има се во ова. Граѓаните дали се интересираат од утрово и на кој место е организирана за да знаат каде да се јават? Во моментов сме на 3 локации. Едната е тука на плоштадот, втората е кај Туш, горе стариот Туш маркет, а третата е кај Трговскиот центар. Е, сега, колку имате подршка и кој ви помогна во организација на целата оваа хуманитарна акција? Значи, првично организацијата е и формирана и поддржана во секој аспект од Универзитетот Гоце Делчев и нарочно од господинот Мираковски. Понатаму, што се плановите водина, ако започнувате со една ваква акција, рековте истражувачки моменти има се во ова, дали ќе продолжите и дали имате веќе во план некакви други истражувачки активности? Во моментов имаме воспоставено целогодишен план, во кој не спаѓаат само вакви научно-истражувачки проекти, туку имаме и обуки надвор од нашиот аспект, а и многу конгреси, конференции кои ќе бидат организирани во заедно со американските професори кои доаѓаат на нашиот факултет. Резултатите ќе бидат колкава инциденцата на појава на висок крвен притисок и висок шеќер кај луѓето, а во моментов на измерените доста висок е бројот на луѓе со висок крвен притисок. Значи може да послужи во научни цели подосна за една слика која што ќе имаме овде. Од плоштадот само Дијана на крајот да ни кажеш уште до колку часот ќе биде, каде граѓаните доколку можат да дојдат да измерат крвен притисок и шеќер? Акцијата денеска започна во 9 сатот и ќе трае до 12. Така е планот, сега може и да се одложи. Да, уште еднаш, значи, овде, кај Туш и кај Трговскиот центар. Благодарам и во посокот на успешна акција и истражување.